Во владата денес се одржа седница на Националниот совет за одржлив развој, на која што беа разгледани подготовките за учество на Македонија на 20-тата конференција за одржлив развој во Бразил, на која што ќе учествуваат неколку илјади претставници на држави и експерти од оваа област. Вицепремиерот задолжен за економски прашања Владимир Пешевски соопшти дека е усвоен извештајот за Националната визија за одржлив развој. Овој извештај претставува анализа каде што системски се прикажани активностите за постигнувањето на одржлив развој и раст. Во него се констатира дека Република Македонија веќе има поставено рамката на политиките во врска со одржливиот развој преку мерките, активностите и насоките дефинирани во Националната стратегија за одржлив развој. Во извештајот, посочи Пешевски, се обрнува посебно внимание на поттикнувањето на одржлив економски и социјален раст и развој, придонесувањето кон поголема конкурентност и создавање на нови работни места, кон подобрувањето на социјалниот, економскиот и еколошкиот квалитет на човековите населби и работното опкружување, придонесувањето за избегнување на прекумерната експлоатација на природните ресурси и друго. Овој извештај ќе биде презентиран на конференцијата во Рио де Жанеиро, која што ќе се одржи од 20 до 22 овој месец. Целта на конференцијата е постигнување на одржлив и порамномерен развој насекаде во светот.